Простор каде што граѓаните ќе можат да го остават своето мислење за меѓуетничките односи и бариери во нашето општество. Ова е ѕидот на меѓуетничка толеранција, кој денеска го поставија членовите на Социјалдемократската младина од Тетово. Денеска младите социјалдемократи од Тетово поставивме ѕид на толеранцијата. Граѓаните имаат простор да го кажат своето мислење за меѓуетничките и меѓучовековите односи во нашето општество, како и причините за нивната нестабилност. Граѓаните пишуваат дека проблемите и омразата не носат мир и благосостојба, туку раздор и нови поделби. Можете да прочитате голем број на пораки кои повикуваат на меѓуетнички соживот и почитување на различностите. Изразуваме благодарност до сите млади и сите граѓани кои ги напишаа дел од проблемите. Нашата цел е да градиме општество во кое меѓусебната почит и разбирање ќе бидат посилни од предрасудите и бариерите. Младите социјалдемократи меѓуетничката толеранција ја вбројуваат меѓу вредностите за кои цврсто се залагаат. Со ѕидот на толеранцијата апелираат за нејзино доследно спроведување. Овие активности се одвиваат во рамките на неделата на социјалдемократијата.